Се наближува денот на раѓањето на Блаже Конески, кога ќе ја одбележиме 100-годишнината. И по тој повод јас дојдов како претставник на Македонската академија на науките и уметностите да ги промовирам на некој начин изданијата на МАНУ, кои се резултат од еден долгогодишен проект, целокупните критичко издание на целокупните дела на Блаже Конески. Се работи за 12 тома. Во првите два тома е објавена поезијата, потоа препевите на Блаже, прозата, 19 есеите на Блаже Конески, 19 век, кирилометодиевистиката и последните неколку томови се исклучиво лингвистички, значи завршуваме со граматиката негова и прилозите кон современиот македонски јазик. Тоа што се однесува до критичкото издание кое го инициираше академик Ѓурчинов, јас го продолжив по неговото упокојување и со еден голем тим на лингвисти, на книжевни теоретичари и научници успеавме да завршиме ова навистина значајно издание на Блаже Конески. Изразувајќи ја мојата огромна почит, испраќам порака, аманетот што ни го остави Конески да не се заборави. Македонскиот јазик, книжевност и култура да се негува во сите времиња и чува и штити во сите невремиња. Бидејќи јазикот, книжевноста и културата се нашиот код, наше наследство предадено од генерациите. Не само што не смееме да дозволиме да исчезне, да се засени, туку треба да го збогатиме и такво да го предадеме на генерациите по нас. Цепенков, Конески, Кепески и плејада други културни дејци се родени на оваа земја. Нивните корени се овдешни, а и подариле на Македонија и македонскиот народ, на светската наука вечност. Чествувајќи го делото на Конески, ги упатувам моите честитки од името на Општина Прилеп и до сите вработени во Градската библиотека, како годинава ја одбележува 75 годишнината од своето постоење и успешно функционирање и 100 годишнината од раѓањето на својот патрон, народниот херој Борка Талески. Особено сме горди на овој раритетен примерок од 1945 година со наслов „Македонската литература и македонскиот литературен јазик“, кој што има и свое ново издание сега. Значи, го чуваме навистина како посебен примерок кој што има за нас огромна вредност и за нашите граѓани, читатели, особено заради тоа што Блаже Конески е наш сограѓанин, а особено ни е драго што денес, како библиотека, го организираме овој настан, скромно, како што, впрочем, функционирал цел свој живот Блаже, да ја оддадеме нашата почит кон ликот и делото на великанот, кој што навистина направи многу, го дефинираше книжниот, јазичниот фонд на македонскиот народ и македонската држава.